Екипата на бекстејдж имаше можност празнично да влезе во домот на малата Мила Срабиновска, од студиото Break a Leg, која е европски првак во хип-хоп танцување. Насмејана и разиграна не причека уште при самото влегување и веднаш заигра. После танцувањето дојде ред и за разговор. Најпрве ја прашавме колку години има и колку време се занимава со танцување. Јас имам 7 години, јас сум многу среќна дека вака ме викнавте. Па јас танцувам хип-хоп точно 5 години. Прво од мало, 2 години тргнав таму и трајче ни рече следната година многу бев мала и ни откри дека благодарение на својата мајка ја засакала хип-хоп музиката, а признае дека таа е нејзина најголема поддршка. Мама секој ден ми пушта се музика и јас играв на нив и виде дека треба да ме запиша на хип-хоп. Се подсети на Европското првенство каде се врати како победник, но и на Светското, каде заврши со трето место. Па треба многу да се потрудиш да играш. Но да се потрудиш чекорите да ти бидат добри и да го постигнеш тоа место. Јас обично играв како и после европски шампион. И како се чувствуваш? Многу бев среќна, многу бев среќна. Па исто така треба да се потрудиш да го постигнеш и тоа место. Ја мислам дека ќе бидам прва, но за жал трето, добро. И ето. Па како шепнуваат, и еве таа Мила што е европски шампион. Да, од телевизија ме знаат. Идол нема, ги сака сите хип-хопери, а кога ќе порасне, сака и професионално да се занимава со овој танц. Хип-хоперка, да. Сите ме замерени. А Карди Би? Сите. Не само Карди Би, сите. Секоја чист за танцувањето е енергијата, Мила. Ние сме сигурни дека те очекува блискава и сјајна иднина и кариера. Па, дека сум европски шампион, сакам да бидам светски шампион, сакам да имам петки и ете тоа. А до тогаш, стискаме палци да се остварат сите твои желби и ти посакуваме се на љубаво во новата година. First one on the block, I need mine off the top. Over town he got shot, but he died in Overlocker. Couldn't save one lung, hit him up, lum lum. See the look on my face, like cash did it once.